Отстранете ја депонијата од градот, не задушивте. Ова е слоганот на денешниот протест, кој следи по протестот од пред две недели, на кој се бараше преместување на депонијата од градот Кичево. Организаторите огорчени од отсуството и реакцијата на градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари. По протестите бараат итно решение. Велат дека со растот на температурите, мирисот од депонијата е неподнослив. Градоначалниче, и да се отвори оваа депонија, кај нас повторно ќе има потреба од претоварна станица. Дали тоа ќе биде истата локација каде што моментално се наоѓа депонијата? Смрдејата повторно ќе остане, граѓаните повторно ќе се гушат во неа и нема ништо да се промени. Ова не смее да остане вака. Револтираните граѓани на протестот бараат од Дехари да излезе и да разговара со нив, со цел да се најде некакво решение. Покрај втор протест што го одржуваат организаторите и ние како граѓани, 23 советници, градоначалник, општински служби, директор на јавно претпријатие, на разни институции не дојдоа да одржат пред луѓе еден минијатурен говор од 5 минути. Десетина сигурно. Сигурно. Лани беше најголемата криза и се запали летото, па се отровме и од чад. Градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари минатиот пат за ТВ21 изјави дека чекаат изградба на депонијата во Новаци кај Битола. Демонстрантите предупредија дека нема да застанат тука, бидејќи на следниот протест ќе го земат ѓубрето со себе и ќе го фрлат во дворот на општината.